Во овој момент користиме прилика да ја информираме јавноста дека се случија некои промени во муфтиството на Битола. Јас, Амит Расимовски, назначен сум како координатор во ова муфтиство. Имаме исто така и нов благајник, Веби Кленја, и еден верски референт, Илми Османи, од кој настапуваме од почетокот на оваа недела на работа, односно со работа. Исто така сакам да пренесам до сите граѓани дека утре вечер исто така имаме и голем ифтар, традиционален ифтар, во бавчата на домот на офицерите, по повод организирањето овој ифтар од општината Бајрам Паша, Турција, кој традиционално веќе трета година се прави во Битола и оваа година се организира во дворот на офицерски дом, па користам прилика да ги поканам сите верници на овој ифтар да присуствуваат. По одлука на реисот и на ријасетот на Исламска верска заедница. Тоа е, значи, директна одлука нивна, односно на Реисул Улема Хаџи Сулејман Ефенди Реџепи, тоа е негова одлука. По повод месец на Рамазан, а посебно повод и враќањето на Мухамед алейхи селам во неговото родно место, Мека, или ослободување на Мека, ова е посета од Ријасетот на Исламска верска заедница. Од годинава и традиционално, секој 20-ти ден ќе биде посетен градот Битола, односно муфтиството на Битола, од членови на Ријасетот по повод ослободувањето на Мека од страна на Мухамед алейхи селам и неговите следбеници, фактички враќање во нивниот роден крај. Како делегација на претседателството на Исламска заедница, основано, формирано од страна на Реисул Улема Хаџи Сулејман Ефенди Реџепи, претседателот на Исламска заедница, која комисија традиционално ги посетува сите градови, сите муфтиства низ територијата на Република Македонија во текот на Рамазан месец. Денеска сме ние тука во Битола. Во делегацијата на Исламска заедница имаме и дел од ценети и почитувани професори од Средното исламско училиште Медресе од Скопје, каде што вечерва во вечерните молитви ќе бидат распоредени низ сите џамии во градот и околината во Битола. Исто така, вечерва тука се свечено ќе биде обележено и денот на ослободувањето на Мека, која е веќе и традиционално во битолското муфтиство, и тука вечерва ќе настапиме пред нашите верници тука во оваа сала во Битола.